Претседателот на Врховниот суд Јово Вангеловски денеска одби пред камери да одговори на прашањата поврзани со одлуката да се укине притворот за бизнисменот Сеат Кочан. Вангеловски не сакаше да каже дали имал притисоци од членови на ВМРО-ДПМНЕ за да донесе ваква одлука и дали со одлуката ја злоупотребил службената положба. Советот на јавни обвинители денеска по втор пат ја одложи седницата за распишување на оглас за избор на шеф на Скопското обвинителство, откако истече мандатот на обвинителката Гордана Гешковска. Претседателот Петар Аневски не ги објасни причините, но рече дека нема пречка да се врши избор и по 6 месеци од огласот. Државниот инспекторат за локална самоуправа денеска информира дека според Законот за локална самоуправа мандатот на советниците истекол на 24 март 2017 и сите одлуки кои ги донеле по овој датум се поништени и ставени вон сила. Во врска со градоначалниците се вели дека тие извршуваат техничка функција и општините не смеат да прекинат да функционираат.